Трпе Инвест Охрид. Сонце, прва специјалистичка биохемиска лабораторија во Македонија. Во пресрет на првомајските празници, екипите на јавното предпријатие Охридски комуналец ги засилија активностите за уредување и чистење на излетничките места и јавните површини во Охрид. Надлежните велат градот е подготвен за зголемениот број посетители, но апелираат на поголема совесност кај граѓаните. Раководителот на одделот за хигиена Стефчо Маслов посочува дека престојниот продолжен викенд носи дополнителен ангажман за предпријатието. Иако престојниот викенд представува и продолжен така наречен викенд и време за одмор и рекреирање на голем број гости кои ќе бидат присутни на Охридската ривиера, за нас како комунално предпријатие е дополнителен предизвик и зголемена активност поради големиот број на гости кои се очекуваат да бидат присутни во Охрид и Охридската ривиера. Значи во изминатиот период, како што напомнавме, извршивме припрема и уредување на сите излетнички места, како во централното градско подрачје, територијата на општина Охрид, така и излетничките места и долж кребрежјето. Значи се изврши така наречено косење, значи чистење тие места, извршивме дополнително поставување на садови. Од предпријатието информираат дека на терен се ангажирани сите расположливи ресурси, како механизација, така и човечки капацитети со цел да се одговори на зголемените потреби за време на празниците. Целата расположлива механизација и човечки потенцијал со кој располагаме ќе бидат на располагање, значи покрај тековното работење, односно собирањето на отпад, депонирањето, чистењето на улици, мењето, формиравме мобилни тимови, односно дежурни екипи кои ќе бидат тука за да одговорат на сите предизвици, дали по наше барање или по барање на соодветните институции како МВР или комуналните инспекции. Сепак, како што нагласува Маслов, најголем проблем и понатаму останува ниската еколошка свест кај дел од граѓаните, што доведува до создавање на диви депонии и дополнителни трошоци за нивно расчистување. Значи, свеста на граѓаните, за жал, можам да потенцирам дека е на многу ниско ниво. После било какви вакви манифестации, односно посета од страна на гостите, ги наоѓаме во хаотична состојба, односно расфрлен комунален отпад, при што вложуваме и дополнителни сили за средување на истите. Тука би и апелирал, значи, повеќе граѓаните да си ја сакаат животната средина, да го сакаат Охрид, а со тоа би покажали еден вид на патриотизам и према градот, локал патриотизам, а и према самата држава. Например, во вчерашниот ден расчистувавме диви депони создадени од граѓани во населбата Далјан и за жал, ќе ви кажеме на бројка околу 55 метри кубни, најразличен вид на кабас отпад подигнавме, депонирани несоодветно покрај самите континери. Рачунаме дека поставувањето на камерите ќе резултира со позитивен исход, односно оние кои ќе бидат прекршители ќе бидат санкционирани. Од Охридски комуналец велат поставени се повеќе контейнери и корпи за отпад. Упатуваат апел до граѓаните и туристите да ја одржуваат чистотата и отпадот да го одлагаат на соодветните места, со цел Охрид да остане чист и подготвен да ги пречека бројните посетители за време на празниците. Од денеска во употреба се пушта клучката требеништа, со што се заокружува уште еден значаен сегмент од автопатот Охрид-Кичево. Заменик председателот на владата и министер за транспорт Александар Николовски заедно со директорот на јавното предпријатие за државни патишта Коце Трајановски доцна синоќа извршиле увид во градежните активности на терен. Како што информираше Николовски преку објава на социјалната мрежа Facebook, работите на автопатот се одвиваат со засилена динамика, при што се користат и поволните временски услови за работа и во доцните вечерни часови. Работите на автопатот Охрид-Кичево се одвиваат во доцните вечерни часови, имајќи ги предвид поволните временски услови. Со тоа потврдуваме нашата решеност и посветеност автопатот да биде завршен во предвидениот рок, напиша Николовски. Тој додаде дека паралелно се работи и на изградба на споредните патишта кои претходно не биле предвидени, со цел да се обезбеди поврзаност на сите населени места во регионот.
Председателот на Општинската организација на СДСМ Охрид Асен Шајн реагира на поскапувањата на услугите на јавните предпријатија за кои одлуки беа донесени на последната седница на Градскиот совет, оценувајќи дека товарот повторно се префрла врз граѓаните. Според него локалната власт нуди иновативно решение за проблемите во општината, кое како што наведува веќе втор мандат се сведува на нивно решавање преку џебот на граѓаните. Тој посочува дека објаснувањето за поскапувањата с големени плати и повисоки режиски трошоци е делумно оправдано, но отвара клучно прашање за тоа кој треба да го сноси товарот. Дали тоа треба да биде општината која управува со јавните предпријатија или повторно граѓаните преку нови и нови поскапувања? Како и секогаш до сега владеачката ДПМН се одлучи за втората најлесна опција за нив. Нека плаќаат граѓаните. Поскапеа комуналните услуги повторно 30%. Гробарината за неверојатни 50%, додека паркингот поскапува за 30%. Сите овие услуги не се луксус. Тие се основни секојдневни потреби. Тоа се така наречени режимски трошоци кои директно го погодуваат секое семејство. Граѓаните преку плаќање на поскапи јавни услуги се грижат сами за себе и за функционирање на јавните предпријатија, наместо од локалната власт да добијат рационализација и подобро менаџирање, вели Шајн. Наместо рационализација, подобро менаџирање и одговорно трошење на буџетските средства, добиваме најлесно решение покачување на цените. Иронијата е што кога треба се пофалат, велат дека економијата расте. Но кога треба се покријат трошоци, тогаш граѓаните мора да плаќаат повеќе. Ние како опозиција јасно порачуваме. Платите на работниците мора да растат. Но тоа не сме да оди исклучиво на товар на граѓаните. На крајот Шајн оценува дека општината има обврска да обезбеди одржливи решенија и одговорно управување, наместо секое зголемување на трошоците да го префрла како директен товар врз жителите на Охрид, истакнувајќи дека граѓаните не се банкомат. Волонтерите од програмата за грижа за стари лица најди време при Црвен крст Охрид, која е насочена кон унапредување и зголемување на грижата за повозрасните лица, ја посетија просторијата на Центарот за дневен престој со активно старење во Охрид, кој што е во завршна фаза пред отпочнување со работа. Од организацијата информираат дека како едни од иницијаторите за отворање на ваков центар на територијата на општина Охрид, со задоволство го следат процесот на негова реализација. Според нив се очекува центарот да прерасне во значајно место за социјализација, поддршка и активно учество на повозрасните лица во заедницата. Учениците од Општинскиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски уште еднаш покажаа дека младите знаат и можат да бидат солидарни и двигатели на позитивни промени. На 29 април во спортскиот терен на училиштето под менторство на професор Жермена Китрозовска се одржа хуманитарен концерт со цел да се обезбеди помош за матурантите од социјално загрозени семејства. Настанот обедини ученици кои ги представија своите таленти преку музички настапи, танц и стендап уметност, создавајќи атмосфера исполнета со емоции и позитивна енергија. И оваа година, како и предходната, учениците покажаа високо ниво на хуманост, несебичност и сплотеност околу една заедничка цел. Концертот го водеа Вика Кароцки и ученичката Јана Кузмановска. Двочасовниот настан беше повеќе од обична забава. Тој беше потсетник дека малите гестови можат да создадат големи промени и дека вистинската вредност лежи во хуманоста. Во изминатото деноноќие на подрачјето на Охрид, полицијата евидентирала повеќе настани со приведувања поради семејно насилство, сообраќајни прекршоци и попречување на службени лица. Околу полноќ полициски службеници привеле 36 годишен охриѓанец по пријава од неговата 65 годишна мајка. Според пријавата, предходната вечер, околу 21 часот во семејниот дом, тој се однесувал агресивно кон неа и кон својата сопруга, упатувал закани и ги избркал од домот. По целосно расчистување на случајот ќе биде поднесен соодветен поднесок.
Истиот ден во 14 часот и 20 минути на магистралниот пат Охрид-Кичево кај селото Ботун, полицијата лишила од слобода 29 годишен жител на Кичевско. При контрола на товарно возило МАН со приколка било утврдено дека управувал без возачка дозвола. По документирање на прекршокот ќе следува соодветна пријава. Предходно во 10 часот и 45 минути на улицата Дејан Војвода во Охрид приведен бил 62 годишен маж од градот. При контрола на мопед со охридски регистарски ознаки било констатирано дека возел без возачка дозвола. Мопедот е одземен, а против него ќе биде поднесен соодветен поднесок. Вечерта во 20 часот и 55 минути на граничниот премин Свети Наум на влез во државава, полицијата привела тројца државјани на Албанија на возраст од 52, 51 и 26 години. При контрола на патничко возило Ауди, 52 годишникот се однесувал агресивно и навредувал царински службеник, додека останатите двајца се обиделе да ги попречат полицајците во извршување на нивните службени дејствија. По целосно документирање на случајот ќе бидат поднесени соодветни пријави. Трим и Лум ви донесува метео. Во Охрид денеска имавме променливо облачно време со услови за повремени врнежи од дожд. Дуваше умерен до засилен ветар од северен правец. Максималната температура до 15 степени. Утре во Охрид времето ќе биде променливо облачно и свежо со сончеви периоди. Утринската од 3 степени, додека максималната дневна температура до 13 степени. Ќе дува умерен повремено засилен ветер од северен правец. Температурите во Македонија утре во интервал од -3 до максимални 16 степени. До недела ќе се задржи променливо облачно и посвежо време со повремени локални врнежи од дожд. Ќе дува умерен до засилен ветер од северен правец кој наместа ќе достигнува брзина и над 60 км на час. Утринската температура наместа ќе се спушти под нулата. Од понеделник следува стабилизирање на времето и пораст на дневната температура.